Во светот на бајките на Илинденска нема приказна за поразот на македонската надворешна политика. Македонија го доби еден од најкатастрофалните извештаи од Европската комисија, во кој јасно беше наведено дека цвета корупцијата и нема владење на правото, не испорачаа уставни измени како што ветија, а одидната бугарска премиерка Марија Габриел добија порака дека бугарите во устав нема да бидат последна пречка од официјална Софија и покрај ова за вице-премиерот Бојан Мари 2023 била една од најдобрите на дипломатски план, успеале да ја придвижат државата кон Европската Унија. Имавме една многу успешна година со успешен скрининг верификуван од сите, од Европската комисија, од државите членки и од сите. Имавме година во која што направивме вистински институционален и државен подвиг, прв после 2005 година кога го добивме кандидатскиот статус. И на тоа треба да бидеме горди и да се честитаме без задршка. Во однос на темите од извештајот, сите забелешки на извештајот ги прифаќаме. Сепак Маричич, поинако ги толкува пораките од Софија, според него Бугарија после уставните измени немало повеќе да не блокира, ама можеле да не блокираат другите држави, и тоа речиси на сите полиња, со реформите и негативните оценки од ЕУ, успешно ќе сме се справувале по влегувањето на бугарите во устав. Тоа не значи дека под некои други прашања, некои други држави членки ќе отворат некои теми. Дали ќе биде животна средина, дали ќе биде земјоделие, бидејќи знаете, има многу теми каде што државите си ги бранат интересите на различни теми, на различни начини. Некоја држава има интерес во земјоделието, некоја има интерес во владење на правото, некоја има интерес во транспортната политика и така натаму. И тоа е за очекување. Меѓутоа, затоа постојат преговорите, за во тој период од 4-5 години, вие ги надминете сите отворени прашања. И додека власта постојано, како на лента повторува за уставните измени, Брисел отворено ни кажува дека работите во Македонија не чинат, амбасадорите на Холандија и Шпанија јасно ни укажува на тоа, и Јан Коп ни порача сериозно да се зафатиме со борба против корупцијата и реформи во правосудството, кои се темелни вредности на Европската Унија, доколку сакаме да помислиме на членство. Хозе Луис Лозано Гарсија пак ни порача дека морало да ни биде јасно дека уставните измени нема да бидат последна пречка на европскиот пат.